Нова инвестиција на јавното комунално предпријатие ИСАР во нови трактори. Вредноста на инвестицијата е околу 1,5 милион денари. Јавното предпријатие ИСАР со цел да ги подобри условите на живење на граѓаните на град Штип, набави два нови трактори со две приколици. Целата инвестиција чинише 1 милион и 400 хиляди денари. Ова го зедовме се со цел за да подобро ги извршуваме нашите работни операции. Двата нови трактори на јавното предпријатие ИСАР ќе бидат од голема полза како за граѓаните, но и за работната единица комунална хигиена. Со донесувањето на овие два трактора, значи ние го збогативме возниот парк во јавното предпријатие ЈП ИСАР Штип, а со тоа значи тие ќе бидат и од голема корис и за извршување на дневните активности во комунална хигиена. Значи, до сега на местата каде што имавме проблем и не можеше да отидат нашите камиони, значи немавме пристап, сега со помош на овие возила, значи ќе ни се олесни работата и тоа ќе биде значи обострана корис и за граѓаните и за јавното предпријатие ИСАР. Возниот парк на јавното предпријатие ИСАР располага со современа механизација, а возилата ќе бидат распределени низ сите работни единици. После 15 години јавното предпријатие ИСАР набави лани два трактора од марката Тафева, година уште два. Возниот парк е збогатен со два нови трактора. Во моментот располагаме со 10 трактори, од тие ќе поделиме на водовод, на комунална хигиена, на јавна чистота, секој сектор ќе си има посебно возило, посебен трактор. Со цел подобрување на услугите на граѓаните, јавното предпријатие ИСАР и во наредниот период ќе инвестира во набавка на нови возила и механизација.